По завршувањето на двата успешни мандати, исполнети со многу проекти, средби, бизнис форуми и голем број средби на стопанственици од Македонија и Бугарија, заминува досегашниот претседател Кирил Лазаров и на негово место избрана магистар Билјана Митева. Исто така избран и нов управен одбор. Кирил Лазаров во своето обраќање истакна дека е најзначајно МБСК да продолжи да нуди предлози и решенија кои се во интерес на двете држави, во интерес на економијата и бизнисот. Во изминатите години делувавме согласно овие постулати и понудивме решенија и политики кои се базираа на инвестициски, инфраструктурни и енергетски проекти, бидејќи најлесен пат за надминување на сите проблеми и зближување е економијата. Од Комората нагласија дека фокусот на активностите, како и досега, ќе биде на подобрување на деловната соработка меѓу двете држави. Натаму продолжување и унапредување на деловната соработка меѓу двете држави преку споделување на значење и остварување на заеднички цели со цел создавање на подобра бизнис клима и минимизирање на политиката во бизнисот. Бизнис секторот покажа одличен потенцијал за соработка кој може да се утврди од фактот за трговската размена меѓу Северна Македонија и Бугарија за 2022 година изнесува околу 1 милијарда евра, што претставува зголемување за 200 милиони евра во однос на претходната година. Целосното интегрирање на Северна Македонија во пазарот во Европската Унија може да се исполни само преку продолжување и унапредување на деловната соработка ослободена од административни бариери. Пристапувањето на нови членки од различни дејности во Комората претставува потенцијал за нови бизнис проекти во двете држави. Во наредниот период се најавени повеќе активности за понатамошен развој на Комората: B2B настани, потоа промоција на инвестиции, образовни програми, дигитална трансформација, вклучување на тинк тенковите и така натаму.